Фирмите кои во изминатата 2012 година извршиле исплата на приходи на физички лица имаат обврска најдоцна до 15 февруари тековнава година да поднесат годишен извештај за исплатените приходи до даночните канцеларии на Управата за јавни приходи, или пак тоа да го сторат по електронски пат преку системот е-даноци. Во годишниот извештај фирмите ги пријавуваат бруто приходите на обврзниците, платениот персонален данок на доход и придонесите, како и вкупно исплатените нето приходи во изминатата година по основ на лични примања, авторски права и права од индустриска сопственост, капитал, закупнини, добивките од игри на среќа и други наградни игри, како и други приходи за кои аконтацијата на данокот се плаќа по одбивка. Фирмите кои вршеле исплата по овие основи, на граѓанинот задолжително треба да му издадат збирна пресметка за исплатените приходи, платениот персонален данок и придонеси во 2012 година. Издавањето на збирна пресметка е законска обврска на фирмата како исплатувач на приходот, врз основа на која граѓанинот, како обврзник на персонален данок на доход, ќе може точно и навремено да ги пријави приходите во годишната даночна пријава. Доколку до 15 февруари фирмите не поднесат годишен извештај и на граѓанинот не му издадат збирна пресметка за 2012, законот предвидува глоба во износ од 2000 до 3000 евра во денарска противредност, а за направениот прекршок на одговорното лице на фирмата ќе му биде изречена глоба во износ од 750 евра.